Проект Рурални развојни зони. Предвидуваме даночни и други ослободувања, слични, но не и повисоки од оние во слободните економски зони, како и финансиска помош за отворање бизнис во руралните подрачја. Инвестициите ќе може да се реализираат во населени места кои се на листата на рурални подрачја, детално наведени во нашата програма, како што се 1657 села, седишта на општини до 10.000 жители и населени места во општините од град Скопје, што се оддалечени повеќе од 5 километри од седиштето на општината. Ќе бидат поддржани инвестиции во индустриски капацитети, откупно-дистрибутивни центри, хотели со минимум 20 соби, пензионерски домови, спа центри, болници, спортско-рекреативни центри и филмски студија. Инвеститорите ќе имаат обврска најмалку 80% од вработените да бидат ново вработени лица, евидентирани како невработени подолго од 6 месеци. Инвеститорите ќе добијат ослободување од данокот на добивка 10 години, од персонален данок за вработените 10 години, за висина на плата до три просечни плати за лица со основно и средно и до пет просечни плати за лица со високо образование, од плаќање на 50% од социјалните придонеси за вработените 10 години, од царина и ДДВ за увезената опрема за инвестицијата, од давачките за приклучок на електрична енергија до моќност од 50 киловати, од надомест за уредување на градежно земјиште, комуналии, како и брза трансформација на земјоделско во градежно земјиште, продажба на државно градежно земјиште по почетна цена од 1 евро по метар квадратен, финансиска помош за изградба на нов објект во износ од 20% од инвестицијата, најмногу до 500.000 евра. 2000 евра за секое вработено лице евидентирано како невработено најмалку 6 месеци и 4000 евра за вработување на стечаен работник. Обука и преквалификација за вработените, изградба на пристапен пат, бунар и снабдување со вода. Изработка на урбанистичка документација за локацијата, осигурување од пожар за објектот, 3 години по неговата изградба. Екстра поволностите ќе може да ги користат инвеститорите кои во следните 5 години ќе потпишат договор со државата, кое што инвестирање мора да го завршат во рок од 3 години од потпишувањето на договорот. Прочитај ја програмата. Знаеш што е подобро за тебе, за Македонија.